Свештеномаченик Дионисий Ареопагит се вбројува во редот на 70-те помали апостоли. Овој чуден маж бил од познато незнабожечко семејство од Атина. Откако завршил филозофско училиште во Атина, отишов во Египет за да го надогради своето образование. Во тоа време се случила преславната смрт на Спасителот Господ Исус Христос на крстот. Во тој момент, како што раскажува Евангелието, сонцето се помрачило. Тоа се почувствувало и во Египет, каде што било темно цели 3 часа. Тогаш Дионисий извикал, или Бог Творецот на светот страда, или на овој свет му доаѓа крајот. Враќајќи се во Атина, се оженил со Дамара и со неа имал синови. Бил член на највишиот грчки суд Ареопагот, поради што и му останал прекарот Ареопагит. Кога апостолот Павле го проповедал Евангелието во Атина, Дионисий се крстил со целиот свој дом. Од Павле бил посветен за епископ Атински. Патувал со Павле доволно долго за да ги запознае и сите останати Христови апостоли. Одел специјално во Ерусалим за да ја види Пресвета Богородица и таа средба со неа ја опишал во едно свое дело. Бил и на погребот на Пресвета Богородица заедно со останатите апостоли. Кога неговиот учител, Свети Павле, маченички пострадал и Дионисий си посакал таква смрт за себе. Отишол во Галија на проповед на Евангелието меѓу варварите заедно со презвитерот Рустик и со дјаконот Елефтери. Претрпел многу, но преку неговиот усреден труд многу незнабожци се обратиле во Христовата вера. Дионисий изградил мала црквичка во Париз во која служал. Кога имал 90 години бил фатен и бил мачен за Христа заедно со Рустик и со Елефтери, додека на крајот сите тројца не биле исечени со меч. Одсечената глава на Дионисий одскокнала многу далеку и паднала пред некоја христијанка по име Катула, која чесно ја погребала заедно со телото. Пострадал во времето на царот Домитијан во 96-та година. Ги напишал познатите дела за имињата Божи, за небесната и црковната иерархија, за таинственото богословие, за Пресвета Богородица. Преподобен Јован Хозевит бил египтјанин по потекло и се подвизувал во Хозевитскиот манастир во времето на царот Јустинијан. Кога и да служел литургија, гледал небесна светлина во олтарот. Во негова близина се подвизувал и старецот Анани. Чудесно било смирението на овие светители. Некој човек го довел својот безумен син кај старецот Анани со молитва да го исцели. Анани го испратил кај свети Јован како поголем од себе. Јован пак не можел да не го послуша старецот, но извикал: «Во името на Исуса Христа, Анани, ти заповеда, а не јас, да излезеш од ова момче». И момчето веднаш оздравело. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум.